Стрип центарот, стрип колонија, која по ред, манифестација? Вечерва присуствувавме на едно прекрасно чувство кај сите присутни посетители и ние, организаторите од Стрип центарот на Македонија Велес, на отворањето на 21-виот меѓународен салон на стрип Велес 2024. Вечерва беше доделувањето на наградените стрипови од меѓународниот конкурс, каде што 351 пристигна стрип, а доделивме неколку награди, од кои најважната беше доделувањето на златниот стрип на авторите од Македонија, Војдан Андонов и Цанко. Презимето во моментов не можам да се сетам како му беше. И тоа е втора награда на македонски автори после 20 години на наградниот конкурс. Жирито, каде што претседател беше професорот Бошко Караџов, имаше мошне захтевна, мошне тешка задача од тие 351 стрип да одбере најдобрите, а и да го одбере најдобриот стрип за доделување на оваа награда. Се надевам и спрема учеството на македонските автори дека квалитетот што го покажуваат македонските стрип автори и во иднина ќе продолжи на овој начин и дека македонската јавност ќе дознае дека во Велес стрип центарот прави афирмација на стрипот како на поле на професионалци, така и на поле на аматери и образование од училиштата, основни и средни училишта од Македонија. Она што е особено интересно за нас е исто така и традиционалната стрип колонија која што ја организирате. Да. Оваа година нова локација? Не, веќе 4 години се наоѓаме на локацијата во спомен куќата Касапови и шеста по ред е, да кажам, и во Европа е втора стрип колонија. Првата е во Рашка, тие неколку години се пред нас, меѓутоа ние ја базираме оваа стрип колонија како што се ликовните колонии, така што авторите на цртаните дела ги оставаат во трајно наследство. Во трајна, да, во трајно користење на стрип центарот на Македонија и стрип центарот со нив може да ги користи во своји потреби. Дали како изложби, дали како во списание. Ќе учествуваат околу 14 гости, седум од странство, седум од Македонија. Се обидовме оваа година да донесеме од Велес, бидејќи имаме неколку многу добри, талентирани девојчиња, што ми е посебно чест. И се надевам дека вака, како што го конципираме дејствието на колонијата, дека и во иднина ќе имаме интерес од автори од Македонија повеќе, отколку што имаме од странство. Да кажам дека колонијата се одвива, се одржува во спомен куќата Касапови и сме благодарни на општината и на Народниот музеј од Велес, што ни овозможуваат да ги користиме просториите, каде што на мир можеме да работиме и да ствараме стрип дела.